Добро намерниот обид на локалната самоуправа да им помогне и да има возможност на децата од социјално ранливи семејства бесплатни курсеви по пливање не наидоа на интерес. До предвидениот рок 15 јули не се пријавило ниту едно дете, информираат од општината. Тоа значи дека курсот нема да се одржи. Засега никој нема направено анализа на што се должи незаинтересираноста, иако на овие деца им се овозможува бесплатно користење на базенот, стручна обука за совладување на вештините на пливањето и дружење како форма на социализација. Може би е потребна поголема и посеопфатна кампања меѓу децата и вклучување на повеќе локални институции во потекнувањето на децата и нивните родители за користење на курсот, кој може да донесе повеќе придобивки. Или пак организирање на игри и други атрактивни содржини, привлечни на младата популација, која покрај пливањето и ќе се забавува. До наредното лето има доста време, па одговорните ќе може да размислат и преземат мерки со цел да привлечат поголем интерес.